Ова е спомен собата посветена на Борислав Трајковски, македонски современ ликовен уметник од Битола. Трајковски е роден во 1917 година во Битола. Дипломирал на факултетот за ликовна уметност во Белград, каде што ги научил и усовршил ликовните вештини. По дипломирањето се враќа во родниот град и во него како непресушен извор твори до крајот на својот живот и создава околу 4000 ликовни дела. Битола му била бескрајна инспирација. Па има изјавено дека доколку не би го гледал битолското небесно синило, тогаш не би можел да продолжи да слика. Борислав Трајковски припаѓа на генерација на македонската култура и уметност, која што во самите почетоци требало да понесе голем товар за да го формира и да го докаже креативниот карактер на еден народ. По повод 100 години од раѓањето на овој македонски реномиран ликовен уметник, беше промовирано посебно монографско издание за чија што културолошка вредност, кус опис ни даде Маријан Танушевски, председател на Македонското научно друштво од Битола. 100 години од неговото раѓање е издадена од Македонското научно друштво од Битола, а вие како председател на ова научно друштво, ке ни кажете зошто беше вредна да се издаде. Според мене содржи прекрасен опис на дел од неговиот живот, но и дел од неговото ликовно творештво, кое што представува еден дел на културното наследство на Македонија. Па добро, ако го барам наједноставниот одговор, може би треба да кажам дека ја издадовме за да биде во многу раце, да биде во многу институции, да се најде на многу места, да се чита, препрочитува, анализира и разгледува. Ако треба длабински да појаснам зошто тоа го направивме, тогаш имаме многу поводи. Борислав Трајковски беше член на Македонското научно друштво, во одделението за ликовни уметности, еден од основачите. Човек кој што остави длабока трага, како во работата на друштвото, така и генерално поврзано со неговото дело и творештво. Врзано уште и со јубилеот, кога сето тоа ќе се надополни, тоа се добива една голема слика, значајна слика, која што треба да биде, би рекол, запечатена токму со еден ваков проект, со еден ваква монографија, која што веќе ја издадовме. Многу пати во нашето друштво, во Македонското научно друштво, во формални или неформални разговори сме велеле колкава е моќта на хартијата, на белата хартија, да се стават знаци, букви, бројки, дела, да се зборува за инспирацијата на членовите. Во оваа монографија има бројки, тоа се 100 години од неговото раѓање, од раѓањето на Трајковски, години врзани со неговото творештво и бројни, оригинални, ликовни дела, кои што се наоѓаат во нашата држава, но и надвор од државата. Има букви кои што го потврдуваат инспиративниот момент на авторот, утрото, денот, ноќта и така натаму, и се разбира незначајно од се сликите, за кои што ние може би сме сведочеле предходните генерации, но едно е сигурно, се големо подсетување и за идните генерации, бидејќи оваа монографија останува нели за воиднина. Никола Главинче, адвокат, меѓутоа во овој случај внук на Борислав Трајковски и автор на проектот за издавање на оваа монографија посветена нему, многу убав проект. Верувам дека имавте уште поголема инспирација за да се оствари овој проект. Па сигурно кога инспирацијата доаѓа од искреноста и од љубовта кон нешто позитивно во случајот уметност и сликарството, резултатот сам по себе е позитивен. За среќа имавме можност да со поддршка на повеќе фактори, а генерално на научното друштво, Македонското научно друштво како издавач, постигнеме или оствариме еден проект кој е сеофатен, анализа на неговото творештво и на неговиот живот, од стручен аспект преку текстот на доктор Любен Пауновски, кој има своја посебна уметничка и историска, да речем, вредност во однос на дефинирање на делот од или периодот на македонското современо сликарство, но и како материјал кој читателите ги запознава со некои нови околности,
кои се до тогаш непознати, а битни за анализа и убедување или оценување на творештвото на Борислав Стариковски. До денес не е издадено вакво издание за некој битолски или можеби македонски сликар во ваков формат и со ваков квалитет, што можеби треба да представува од една страна поттик и за другите организации и институции да го следат овој пример, но од друга страна и да докаже нашата позиција дека овие проекти требало да се реализират многу одамна, за и во тој дел македонските сликари да бидат вивнати на едно европско или светско ниво. Со оглед на тоа дека текстот е на македонски и англиски, а и легендите на сликите, очекување наше е дека по дистрибуцијата на ова издание во светски познатите библиотеки ќе се зголеми интересот и за македонската култура, а индиректно за тоа и за творештвото на Борислав Стариковски, бидејќи преку овој начин, преку пишаниот збор, се овозможува да се толкува бојата и сликите на еден начин во паралела или во споредба со светските случувања кои биле тогаш или се денес паралелно со неговите слики. Сите тие се некакви пораки кои упатуваат на некакви динамики, на определени универзални вредности, некои трансмисии на позитивна енергија, на убавна уметност, на култура, и мислам дека целта со ова издание на некој начин е постигната. Дело од неговиот животен пат е опишан токму тука, но и дел од неговото, јас би рекла, уметничко богатство. Го има овде во Македонија, меѓутоа и многу пошироко од нашите граници. Е автор на преку 4000 слики. Благодарение на оваа монографија, попишани се околу 600. Останатите дела не сме во можност да ги валоризираме, односно да ги попишеме и да ги евидентираме, од причини што тоа е сериозен проект на евиденција, на спецификација, заведување, архивирање, односно на податоци за тие дела, а еден голем дел од неговото творештво е и надвор од границите на Република Македонија, пред се на просторот на поранешна Југославија, а голем број на негови дела се и во и на другите континенти. Целокупното негово творештво беше една борба, една идеологија на сликарството, која што тој безрезервно ја поддржуваше. Во неговите слики нема комерцијален карактер. Немате повторување на еден мотив или слики кои што имаат за цел да ја освојат допадливоста на публиката. Тој е искрен и радикален во неговото размислување и во неговата тенденција да слика за вредност на сликарството. И тоа е неговиот основен постулат при професионалниот развој, а и во животниот развој. Неговиот колорит беше од сите елементи на ликовното изразување најсилен. И тој е така оценет во критиката, како сликар кој има посебна боја. Неговата боја извира и од неговата душа, меѓутоа и од поднебието во кое творел. Тој изјавуваше дека секогаш мотивот го гледал некаде во обкружувањето. И тој следеше долго, со денови, со недели, определени пейсажи. Промената на температурите, промената на годишните времиња, сето тоа го сликуваше со една внатрешна енергија. И оно што е посебно специфично, тоа е дека бојата ја создаваше сам. Значи, во ниту едно од неговите дела, овие големи платна, немате боја која е купена од продавница или боја која што е од туба истурена. Тоа е се боја која што ја создаваше сам со пигменти, со помош на природни материјали, и веројатно тоа е и формулата или причината зашто овие слики после 30-40 години се во извонредна состојба. Животот го посвети во насока да афирмира оваа средина, Битола и Македонија, а преку тоа и своето собствено сликарство. Па по неговата смрт најмногу и односно најповеќе како резултат на желбата за афирмација на неговото творештво од љубителите на сликарството, со поддршка на семејството и на определени институции, се организираа бројни изложби, како што се во Софија, во Белград, во Скопје, со слики кои досега, односно дотогаш, не бе објавени, се репродуцира повеќе каталози и монографија, и на тој начин тој полека, но сигурно го добива своето место, кое мислам дека и реално го заслужува. И сега Борислав Стариковски се јавува како некое скриено богатство, која ве има ентузијасти кои сакаат да го откријат, да го афирмираат и да ги добие оцените, односно во одушевувањето и од целокупната публика. И тоа се случува. Еве, Битолскиот музеј, по повод 100-те години од неговото раѓање, го отвори, односно го адаптира овој простор, кој е еден од најпосетуваните во Битолскиот музеј. Она што е посебно карактеристично е дека на седмата изложба на македонските сликари во Белград, тоа е 52-та година, во организација на ДЛУМ, Борислав Стариковски конкурираше со свои 5 дела, очекувајќи и страувајќи дека нема да бидат прифатени,
од селекторот на изложбата, бидејќи предходната година беше одбиено неговото барање за членство во Друштвото на ликовни уметници на Македонија. Кога ги пријави тие дела и кога отиде во Белград, во салонот Света Зузорич, заедно со Лазар Личеновски, го чекал Петар Лубарда, познат и признат доаен на југословенското сликарство, кој што вика, го чекам сликарот кој ги создаде тие пет слики, за да го запознам и да видам кој е тој човек. А Триковски се прашува и вика, кој се тие слики и зашто ме чека Лубарда? Кога во еден момент влегува во салонот и ги гледа неговите пет слики на главниот зид во салонот Света Зузорич. Од тој момент, оцената на Лубарда за творештвото на Триковски, кое е пропратено и со изјави на Протич и на Љубица Сокеч, добиват една друга димензија, која трае некаде до 61-62 година, кога можем да кажам дека Триковски е дотогаш на врвот на македонското современо сликарство. Подоцна со неговото повлекување во Битола и неговото творење во оваа средина, обврските во гимназијата и педагошката академија, овозможија да тој нецелосно го добие местото кое што и тогаш го заслужуваше, за да сега, еве, после неговата смрт, навистина е веќе вграден во историјата на нашата, во нашата слика, на македонско сликарство, а и институционално поддржан преку ова што тука постои, а крајно и преку изданието и на македонското научно друштво.